Добар ден, почитувани, започнува најновото издание на емисијата «Наша тема». Овој пат во студиото на регионалната О2 телевизија ни е гостинката Анета Димовска, државен секретар во Министерството за економија. Најнапред, добар ден и добро ни дојдовте тука. Добар ден. Најнапред од моето лично име и од името на Министерството за економија да се заблагодарам за поканата, за можноста за гостување во О2 телевизија. Се надевам дека во периодот кој што ќе следи, ќе имаме можност да продискутираме на повеќе значајни теми кои што се од интерес на гледачите и да дадеме соодветни одговори, може би, на различни прашања. Така, наша тема е токму економијата. Еве, како најпрво прашање, би се осврнала на економската состојба во Македонија, како вие истата би ја оцениле? Па видете, ако ги погледнеме податоците од Државниот завод за статистика, по делот на бруто домашниот производ, последниот податок заклучно со третиот квартал за 2016 година, домашната економија бележи раст од 2,7%. И овој раст пред се должи на растот на градежништвото, кој што и оваа година значи значително расте, растот на земјоделието и некои услужни дејности. Додепак, капак, како се анализира од расходна страна на бруто домашниот производ, растот го движат извозот и потрошувачката. Исто така, деновиве излезе последен податок за индустријското производство во Република Македонија, кој што се однесува на 2016 година. И при тоа 2016 ја завршуваме со раст на индустријското производство од 3,4%, што пред се се должи на значајно зголемување кај производство на компјутерски, електронски, оптички производи од 44,5%, производство на моторни возила 52%, забележен раст, машини и уреди од 22% и производство на електрична опрема раст од 13,2%. Имајќи ги предвид овие податоци, може да се надеваме дека 2016 година ќе ја завршиме, бидејќи се уште нели ги очекуваме конечните податоци за раст на бруто домашниот производ на ниво или нешто над нивото на она што беше проектиран раст од 2,3%, што е официјална проекција на владата на Република Македонија и Народната банка. Состојбава во домашната економија се може да кажам дека е стабилна, иако во изминатиот период, нели изминативе 2,5 години сме во услови на или забележана е политичка нестабилност. Во овој контекст, значи изминатиот период имаше различни обиди од експерти или одредени политичари опозициски да се пласираат одредени информации во јавноста кои што би создале, да речам, несигурност кај економските субјекти во државата, граѓани и правни лица. Пред се овие информации беа насочени кон или со цел создавање на паника во финансискиот, банкарскиот сектор, но за среќа економските субјекти се однесуваа рационално. Не се случија поголеми потреси или шокови од овој вид и сега за сега економската состојба е стабилна, што се должи на два моменти по мене. Едното е позитивни се движењата во европската економија, кај нашите најзначајни трговски партнери. А вториот момент, зошто нели во услови на политичка нестабилност оваа состојба е ваква, е тоа што во изминатава деценија во Република Македонија се спроведува значајни реформи кои што овозможија домашните предпријатија да се во условно речено добра кондиција и да се конкурентни во вакви услови. Така, споменавте дека актуелни беа денови различни анализи и надписи кои се однесува на странските директни инвестиции. Како би оценеле таа област? Па добро, имаше точно одредени анализи кои што се однесуваа на тоа колку едно работно место кај странски инвеститори ја чини Република Македонија. И сега не знам колку да се впуштам во коментирање на истите, бидејќи ваквите анализи, по моје видување, беа тенденциозни, со цел да се дојде до одреден заклучок дека Република Македонија премногу ја чини работно место кај странски инвеститори и така натаму.
А истите се најнапред, зошто велам тенденциозни, затоа што се методолошки неисправни или неточни. Конкретните аналитичари тргнуваат од една страна, сега за гледачите, нели, за јавноста да објасниме за што всушност станува збор. Од една страна ги земаат расходите на три институции државни кои што се задолжени за привлекување на странски директни инвестиции и понатамошен, нели, давање услуги во врска со истите, тоа е Дирекција за технолошко развој на индустријски зони, Агенцијата за странски инвестиции и промоција на извоз и земаат една ставка од владен буџет кој што е наменет за министрите без ресор задолжени за привлекување на странски директни инвестиции. Од една страна, значи, ги ставаат како трошок овие средства, x години наназад, а од друга страна ги ценат ефектите кои што во моментов се видливи и при тоа анализирајќи само 25 компании странски кои што се, нели, присутни тука. Двете работи не може да се споредуваат и доколку конкретните лица работела некогаш во областа на привлекување на странски директни инвестиции, веројатно и не би направила ваква методолошка, условно речено, утка. Бидејќи трошоците кои што се прават денес за промоција на Република Македонија како атрактивна дестинација, бизнес дестинација, ефектите ќе ги дадат икс години подоцна. И согласно досегашното наше искуство, овој период од моментот кога кај одреден инвеститор ќе се презентира дестинацијата, до моментот додека да донесе одлука, во просек минува време од 2,5 до 4 години. Што значи дека тоа што се работи денес или што се работело изминатите години, ефектите доправа треба да ги очекуваме во насока на присуство, зголемено присуство на странски инвеститори во Република Македонија. Така, повторно ќе се навратиме на темата на странски директни инвестиции, но најпрво би ве запрашала и за реформите во Македонија. Еве, тие се доста интересна тема во изминатите години. Видете, кога зборуваме за реформи, моја некоја ева лична поделба, реформите би ги поделила во две области. Реформи кои што се спроведува во даночната област во Република Македонија и други реформи. Измена, речиси, односно, точно една деценија од кога во Република Македонија се намалија и изадначија даночните стапки на данок на добивка од 15 на 10% и данокот на персонален данок од доход од прогресивно оданочување со три различни стапки само на 10%. Оваа реформа и покрај тоа што е, значи, мината една деценија од спроведување на истата, лично ја ценам за најзначајна реформа во економската сфера која што е спроведена во Република Македонија, од причина што истата влијаеше на намалување на трошоците за работа на домашните компании од аспект на даноците или обврските кон државата, од една страна, и од друга страна, значи, истото овозможи дополнителни средства кои што остануваат кај фирмите, ако што истите ги употребуваат во насока на развој на собствениот бизнес. Во тој контекст е и ослободување, односно нула стапка имаме, данок за реинвестираната добивка. Предпријатијата кои што практично ќе реинвестираат дел од добивката која што ја оствариле, истата не подлежи на оданочување. Не помалку значено е тоа што за малите, односно оние микрофирми, кои што остваруваат вкупен приход до 3 милиони денари, истите се ослободени од оданочување со данок на добивка, а од 3 до 6, тие што се наоѓаат во таа група, им се создаде можност да одберат дали ќе се оданочени со 10% на добивката или со 1% на оствариниот приход. Во делот на, значи, даночната област, значено е тоа што се пристапи кон намалување на стапките на придонесот задолжително социјално осигурување од 32,5 некаде во 2008 на 26,4, тоа се вкупно, значи последните стапки во 2015 кои што се и се уште актуелни. Повеќе од 600 царински стапки се укинаа за повеќе од 600 производи кои што да речеме директно влијаат на производните процеси во некои компании, бидејќи дел од тие производи се репроматеријали кои што се основа за нивното производство.
И има уште многу вакви мерки во даночната сфера кои што придонесоа да се намали трошокот за водење на бизнес во Република Македонија. Оние реформи, кажавме на почетокот, реформи во даночната област и други реформи, и во оваа прилика, иако е многу зборувано на темата, сакам да истакнам дека тоа што се воведа можност за електронски услуги во многу значи органи на државна управа кои што даваат одредени услуги на деловната заедница. Тоа што придонесе нели за намалување на времето во кое што се даваат и трошоците на одредени услуги. Се спроведе значаен процес или проект наречен регулатор на килотина со кој што се анализира во соработка со деловната заедница над 2000 прописи и онаму кај што се утврди дека има простор за укинување на некој пропис за подобрување на истиот се пристапи кон промена на регулативата. Секоја година владата на Република Македонија спроведува проект Учиме од бизнес заедницата во кој што тимови од различни институции посетуваат компании во кои што непосредно од најзасегнатите се слушаат проблеми кои што им се јавуваат во вработењето, како и потенцијални решенија, истите се анализираат и понатаму исто така се пристапува или се пристапуваше кон измена на регулативата во насока на олеснување на нивното работење. Заради ваквиот пристап дури некогаш во јавноста владата е критикувана дека премногу често се прави промена во регулативата, но сите овие измени се прават со најдобра намера и практично по извршени сериозни анализи со единствена цел олеснување на условите за водење бизнес на домашните компании, секако и на странските инвеститори кои што се присутни во Република Македонија. И всушност, нели ваквиот пристап и од резултатите кои што ги имаме, особено оние кои што се однесуваат на пазарот на труд, покажа дека е исправен, бидејќи во изминатиот период, да речам, ако споредиме 2005 со последнива податоци, трет квартал 2016, од 160 до 170 илјади нови работни места се отворени или крирани во Република Македонија. Значи се оди кон напред. Токму, да, благодарение на ваквиот пристап. Така, да се навратиме повторно на странските инвестиции. Еве, колку Македонија е погодна дестинација за вложување тука и за странски инвестиции? Па, видате, нема да изнесувам личен став, ке се држам до тоа што е официјален податок. Исто така, многу често циркулиран во јавноста или многу често се зборувало за остварувањата во делот на подобрување на условите за водење на бизнес, но и во оваа прилика и во уште еднаш ќе кажам дека согласно последниот извештај на Светска банка, Doing Business, Република Македонија е на вистина високото 10-то место, а овој извештај анализира 190 земји во светот. Уште позначено е што во дел на она што се услови за водење на бизнес, ние се наоѓаме пред 25 земји на Европска Унија и пред сите земји од регионот. Ова не се само бројки, туку позади овие бројки или ова 10-то место стои многу вложен труд, посветена работа, многу преземани мерки во различни области во кои што Република Македонија на вистина направила да се изреализираат нелистите и да се овозможи подобар амбиент за бизнесот. Па од таму, колку според мене е привлечна Република Македонија за водење на бизнес, сакам да кажам дека конкретните инвеститори кои што се присутни во моментов во Република Македонија најдобро говорат за поволностите кои што нашата татковина, значи, ги нуди за странските инвеститори. Секако, последниве 2,5 години и политичкава нестабилност веројатно ќе влијае на одлуките на инвеститори кои што во моментов треба да донесат одлука за инвестиции во Република Македонија или може би ги одложуваат одлуките додека не се надмина ваквата состојба, но ако се елиминира, значи,
ова политичката неизвестност во однос на економски предуслови за инвеститорите е навистина многу направено. И навистина сме една од државите кои што нуди добри услови за странските инвеститори и за домашните секако, бидејќи условите се идентични. Така, тука секако морам да ги споменам, еве, кога станува збор за Охрид, тука ни се и фабриките Одеве Електрик и Костел, кои што неодамна се отворија, нудат можно за нови вработувања, нешто што еве во Охрид беше и тешка тема, меѓутоа еве се оди кон напред. Како ќе оцените таа ситуација, што ќе значи тоа за Охрид и за економијата во Охрид? Па така, што тоа значи за Охрид, веројатно најдобро може да оценат 224 работници во ОДВ Електрик кои што работат во моментов и околу 100 вработени во Костал. Значи, овие две компании се сериозни германски нели компании кои што произведуваат ОДВ Електрик жичан инсталација за автомобилска индустрија, а Костал во индустријската зона Косел исто така произведува напредна електроника, електромеханика и мехатронички производи. Значи, ова ќе треба да го произведува. Станувал зборов дека за браунфилд инвестиции, тоа значи инвестиции во постојни објекти. Тоа што е исто уште позначајно, дека и двете компании најавуваат дополнителна инвестиција во технолошко-развојна индустријската зона Струга, која што ќе значи дополнителни нови работни места и секој од нив од прилика околу нови 1000 вработени. ОДВ Електрик е во понапредна фаза во однос на конкретната нели одлука и се очекува во април 2017 година да започне со работа новиот објект во ТИР Струга. Во иста насока, веројатно, ќе се развива и Костал. Секако, многу значајно за регионот. Охрид е град во кој што во минатото функционира многу нели фабрики заради процесот на приватизација, истите престанаа со производство. Туризмот секако е значајна гранка за конкретниот регион, но креирање на нови работни места преку вакви инвеститори секако е значајно за не само за Охрид и Струга, него и целиот регион во оваа област. Токму така, еве, да. Сега во моментов се гради автопатот Кичево Охрид. Тој еве ќе не поврзе да бидеме поблиску можеби на дестинација до главниот град. Како ќе влијае тоа и за цела Македонија, да, но и за Охрид и околината, Охридско-струшкиот регион ќе биде поврзан? Па не само поврзување со главниот град. Вака од информациите кои што ги добив од колегите од Министерството за транспорт и врски, изградбата на овој автопат се одвива со планираната динамика или досега се изреализирани околу 38-39% од работите согласно она што е динамички план. И ако изградбата продолжи со истата динамика, се очекува кон крајот на 2018 година автопатот да биде изграден. Значи, со ова решение, со изградба на автопатот, не само што се овозможува поврзување на Охрид и Струга со Скопје, туку се овозможува на некој начин поврзување на Република Македонија со Албанија, Италија и со Грција и комплетирање на пан-европскиот коридор 8, кој поминува низ Република Македонија. И секако, значи, конкретниот автопат ќе значи побрз проток на лица, на стоки и на некој начин дополнително олеснување не само за граѓаните, туку и за фирмите кои што функционираат во конкретната област. И овој автопат, како што кажав, е значаен не само за жителите на конкретниот регион, туку и за Република Македонија во целост. Така, како една главна тема за Охрид, секогаш бил туризмот. Еве како главен град во Македонија, во кој што гравитираа туризмот, кој што е најпознат по туризмот, кои ефективни мерки биле досега спроведени, што се планира на тоа поле? Па видете, кога зборуваме за туризмот, има многу охриѓани кои што се по компетентни од мене да разговараат на темава, бидејќи Охрид го живее туризмот. Но, еве, јас ќе се обидам состојбите во туризмот и она што се остварување да ги презентирам низ бројки. Ако се земат предвид статистичките податоци, вкупниот број на туристи
Во периодот од 2006 до 2016 година е зголемен за околу 60%, но значајно е што кај бројот на странските туристи имаме двојно зголемување. Ако во 2006 година биле присутни околу 480, приближно 5000 странски туристи, само за првите 11 месеци, односно ова е бројка за први 11 месеци од 2016, присутни 480.401 турист, а во 2006 година биле присутни околу 2000 туристи, што значи повеќе, како што кажав, од двојно зголемување. Присутни се туристи од нели различни држави. Е сега, зошто е исто во значајно? Затоа што овие туристи значат и девизен прилив во Република Македонија и последниве 4 години кумулативно по овој основ во Република Македонија се слеале близу милиарда американски долари. Овие бројки не се резултати нели сами по себе. Паралелно се работеше на градење на имидж на Република Македонија како туристичка дестинација која што треба да е препознатлива за туристите во светот, а од друга страна се работеше на зголемување на конкурентноста на секторот и зголемување на туристичката понуда. Во делот на она градење препознатлив имидж присутни бевме во многу странски медиуми. Само од 2010 еве до заклучно со 2016 година присутни сме над 50 меѓународни саеми кои што се однесуваат на туризмот и направени се промоции со модерни алатки преку веб страни како Google и слично, организирани информативни тури за новинари и друг вид на работници кои што можат да ја промовираат Република Македонија понатаму како атрактивна дестинација. И тоа е во делот на промоција. Но во делот на зголемување на конкурентноста, исто така се превзема значајни мерки, како што е обезбедување на субвенционирање на странскиот организиран туристички промат. Понатаму, исто така се намали стапката на ДДВ, да не забораваме, од 18 на 5% за различен вид на услуги кои што се врзани со туризмот. Се изградија, нели се уредија инфраструктурно многу плажи, велосипедски патеки, пешачки патеки, соодветна сигнализација со возможи во различни средини, туристичка секако. И така, тоа е доказ се... и овде во Охрид можеме исто тоа да го видиме. Па да, ова се мерки, мислам, многу има на вистина направено и на локално ниво, не само во Охрид, туку низ цела Македонија. И владата има спроведено значајни проекти кои што придонесуваат, нели, бројките во областта на туризмот да покажуваат постојано нагорен тренд и да се во нагорна линија практично да се движат. Понатаму еве би сакала за Охрид конкретно да најавам дека ќе следи изградба на плажа во Лагадин и согласно информациите кои што ги имам повторно од колегите од Министерството за транспорт и врски, потпишан е договор со најповолен понудувач, се очекува градежните работи да започнат по добивање на решение согласно законот за градење од страна на Општина Охрид. Рокот за уредување на плажата во Лагадин е 4 месеци, што значи дека наредната сезона охриѓани и останатите туристи ќе имаат можност да уживаат во нова плажа во Лагадин. Дополнително изготвени се идејни решенија за уште 4 плажи. 120 метри плажа во населено место Дајан, исто толку долга плажа во близина на изведничкиот камп, 700 метри плажа на потегот од Студенчишко блато до хотел Парк Општина Охрид и 500 метри плажа во Љубаништа. Значи, сите овие проекти кои што и понатаму ќе продолжат да се спроведуваат, очекуваме да го направат Охрид уште по привлечен, а бројот на туристи секако да расте и понатаму да расте. Така се надеваме и ние дека ќе расте и понатаму, бидејќи имавме и прилив доста и од странските држави, дури и од држави што досега не ни биле тука во Охрид. А она што би сакала да ве запрашаме, зборувавме за туризмот генерално во Охрид и во државата, меѓутоа
До каде е унај рурален туризам? Знаеме дека Македонија изобилува со доста рурални места, кои што еве и таму има туризам и таму одат странски посетители. До каде е тука ситуацијата? Така, во однос на развој на руралниот туризам, кој што е вака прилично интересен и Република Македонија навистина има потенцијал за развој на ваквиот вид на туризам. Министерството за економија оваа година за прв пат ќе спроведе една мерка која што треба да е во насока на овозможување на развој на истиот, а се однесува на субвенционирање на на селски домакинства со износ од 60% од докажани трошоци, но не повеќе од 200.000 денари за како да кажеме прилагодување на стара традиционална куќа која што ја поседуваат, нели, живеат можеби во неа за туристички цели. Значи одредено селско домакинство на пример живее во традиционална селска куќа, постои интерес во конкретниот регион од туристи за преноќевање. Конкретното домакинство ќе може да инвестира во во куќата, односно со цел да ја подобри, може би да направи, не знам, тоалет, да способи одредена соба, максимум до 5 соби, за туристички цели, односно за прием на гости за преноќевање. Оваа мерка ќе се спроведа, како што кажа, по прв пат и се надеваме дека со истата, од една страна, ќе овозможиме, ќе им помогнеме на домакинствата да ги прилагодат собствените куќи за туристички цели, ќе поттикнеме секако развој на руралниот туризам, ќе обезбедиме услови за потенцијалните туристи кои што се љубители на нели таков амбиент, рурален амбиент. Од една страна, од друга страна, пак услов за да се добие оваа помош ќе лицата кои што ќе ги користат субвенциите да се регистрираат како физички лица вршители на туристичка дејност. Така, за Охрид, може би прекине во мислата, да, така? Не, сакам уште една мерка само да споменам, дека согласно програмите на Министерството за економија, веќе трета година поред, субвенционираме и угостителски објекти за добивање на ознака национална меа на Ан. И во оваа прилика, значи, ги повикувам угостителите од Охрид, Струга и од поширокиот регион, да се пријават и да аплицираат за мерката и не случајно го правам ова, бидејќи во изминатиот период немаше голем интерес за мерката, односно во Република Македонија во моментов само три ресторани се класифицирани како национални меани, односно анови, а субвенцијата значи предвидува 60% од трошоците кои што се инвестирани во конкретниот угостителски објект, но не повеќе од 120.000 денари за прилагодување на истиот со цел да се овозможи подготовка, не знам, на традиционална храна, традиционален изглед да добие истиот и така натаму. Потоа излегува комисија на терен и ваквите национални меанианови добиваат ознака котле. Односно, потврда од Министерството за економија дека станува збор за национален ресторан. Да се надевам дека ќе има интерес и од Охрид, станува збор за интерес на мерка и еве враќање на враќање во минатото. Па така е, да. Така, би ја заокружила оваа тема за туризмот, би се упатила кон нова област која што е надлежност на Министерството, а таа е енергетиката. Така. Кога зборуваме за енергетика и минерални суровини, еве за гледачите на вашата телевизија да кажам, со оглед на тоа што самата тема е многу обемна и значајна, и едната и другата, во голем број на држави дури постојат посебни министерства кои што се однесуваат само на енергетиката и минералните суровини. Но во Република Македонија точно надлежноста во дел на енергетика е во Министерството за економија. И во однос на областа сакам да кажам дека во изминатиот период во областа на енергетиката се направени сериозни и значајни вложувања.
Се со цел, значи, обезбедување на енергетска стабилност и диверзификација на енергетските извори, зголемување на енергетската ефикасност и намалување на техничките и комерцијални загуби на електрична енергија. Голем број проекти беа реализирани, како во дел на модернизација и ревитализација на постојните електрани, далеководи, трафостаници, во делот овој технички не сум ни најстручна да зборувам, но вака генерално сакам да истакнам дека во изминатиот период она што значајно се направи е различно од години наназад е тоа што се вложија значајни напори за поголемо искористување на обновливите извори на енергија и при тоа значи владата, односно најнапред Министерството за економија, сега надлежноста е во Министерството за животна средина, пристапи кон доделување на концесии за изградба на мали хидроелектрични централи и согласно податоците кои што ги имам во моментов, пуштени во употреба се 63 мали хидроелектрични централи со инсталиран капацитет од над 60 мегавати. Во делов на зголемување на обновливи извори на енергија се изгради нели ветарен парк во Богданци и спроведени се и други значајни проекти. Ама еве вака е, ако треба да зборуваме за енергетика, јас сакам некој збор повеќе за област од енергетика која што е од исклучително значење за Република Македонија, на која што навистина сериозно се работеше во минатото, а се работи во моментов и ќе се работи наредниот период, процесот на гасификација. Значи, една од клучните заложби на владата на Република Македонија е да се Република Македонија да се гасифицира. И при тоа паралелно се работи на развој на националната мрежа со изградба на регионални гасоводи. Се работи на изградба на интерконекции кои што ако може само да вака да не знам дали ќе успее камерата така, ова да го мапата. Да го зумира, за да може гледачите да видат. Изградба на интерконекции со соседите, изградба на регионалната мрежа и паралелно изградба на дистрибутивни мрежи кои што од овие магистрални гасоводи гасот треба да го донесат до домакинствата и другите фирмите и другите потрошувачи. Значи во моментов и тоа за тоа вака требаше многу време, многу подготовка на документација различна. Во моментов она што е со сино е значи изградено или изградени гасоводи се веќе магистралниот гасовод Клечовце Штип, додека пак во изградба се магистралниот гасовод Штип Наготино Кавадарци Битола и магистралниот гасовод Скопје Тетово Гостивар. Исто така во фаза на подготовка, во различна фаза се преку значи документација со одветни студии и така натаму за изградба на сите останати делници од магистралниот гасовод. На пример, вака во Охрид треба да дојде магистралниот гасовод преку Битола, Битола, Ресен, Охрид и до Струга да стигна. Тоа е оваа делница која што нели уште не е изградена, но се работи на подготовка на соодветна документација и во наредниот период, значи се планира до 2020 година согласно нели овој план, комплетниот процес на изградба на магистралните гасоводи да заврши со паралелно обезбедување на дистрибуција или развој на дистрибутивни мрежи од магистрален гасовод до конкретно населено место, односно до крајен потрошувач. Сега, придобивки од гасификацијата, значи, ваквиот пристап е многу значаен, затоа што треба да обезбеди поевтин значи, енергенс, поевтин ресурс, се обезбедуваат намалени трошоци за енергија на домакинствата, но во исто време намалени трошоци дополнителни за економските субјекти, што директно ќе влијае на нивната конкурентност. А и самиот процес на гасификација и изградбата на овие магистрални гасоводи и дистрибутивните мрежи обезбедува работни места за компанији или лица кои што работат на изградба на истите. Че имаме двојна придобивка тука. Така е.
Ова е, мислам, сериозен и процес, и односно процес кој што е долг и кој што, за кој што се потребни на вистина многу финансиски средства за да се затвори, но мислам тргнавме и ако продолжи со оваа динамика да се развиваат нештата, до 2020 треба да се изградат магистралните газоводи. Ако ми дозволите, на тема енергетика сакам да споменам нешто што е вака многу актуелно деновиве, а кое што е од непосредна надлежност на Министерство за економија. Изминативе денови излезе јавен оглас или повик за субвенционирање на за замена на стари дотрајани прозорци со ПВЦ и алумински прозорци, алуминиумски прозорци и мерка која што веќе подолг период, повеќе години наназад се спроведува за субвенционирање на оние сончеви колектори. Значи, во делот на субвенционирање на соларни колектори се обезбедуваат 30% од средствата, ама не повеќе од 300 евра и оваа е мерка која што заклучно со 2016 евра над 4000 семејства во Република Македонија искористиле, а државата ги помогнала со околу 53 милиони денари и оваа е мерка која што, со која што предпоставам дека граѓаните се запознаени. Новина за прв пат оваа година е оваа втора мерка, односно, као прва ја споменав, за субвенционирање на замена на прозорците. Тука сакам да истакнам дека со 50% ќе се субвенционираат од вредноста на сумата која што ја направиле граѓаниве за замена на прозорците, ама не повеќе од 500 евра по домакинство, доколку ги заменат старите енергетски неефикасни прозорци со нови прозорци кои што треба да допринесат за заштеда на енергија, топлинска, електрична. Ке видиме каков ќе е значи, одзивот. Значајно за граѓаните е да знаат дека истата ќе се спроведува на принцип прв дојден, прв услужен. Обезбедени се околу 20 милиони денари за конкретната мерка. Ќе видиме каков ќе е интересот во наредниот период, но по она што се мои иницијални проценки, со оглед на телефонските јавувања во Министерството, очекувам да предизвика значаен интерес кај граѓаните и навистина да искористат голем број домакинства оваа погодност. Токму така, јас мислам дека ќе искористат голем број домакинства, бидејќи ќе се заштедат енергија, а воедно и како што кажавте, ова е нова мерка и мислам дека има голем интерес. Така, оваа област, енергетиката, е, како што кажавте, е огромна и неисцрпна тема, може многу да се зборува, меѓутоа јас вашето присуство би го искористила да начнам уште една тема како последна за нашиот разговор, а тоа е дека во надлежност на Министерството за економија се и областите геологија и рударство. Така, ова рударството е сериозна вака и значајна гранка во Република Македонија, особено од пресудно значење за одредени конкретни региони, да речеме Македонска Каменица, целото град ќе живее од рудникот Саса, Пробиштип, Злетово. Тој регион исто така се силно зависни од рударството. И согласно податоците од Државниот завод за статистика, оваа област вработува директно околу 6.500 вработени, а доколку се имаат предвид и вработување во придружни дејности, околу 10.000 лица. Изминатата 2016 година, и кога зборуваме за рударството, оваа дејност и незиниот развој во Република Македонија е, односно состојбите на годишно ниво се силно условени или поврзани со цената на металите на светските берзи и секако и цената на другите минерални суровини кои што се експлоатираат. Ако одиме во бројки, во изминатиот период доделени се навистина многу концесии за детални геолошки истражувања и концесии за експлоатација. И сега нема да должам по минерални суровини и така натаму.
би се задржила конкретно на најзначајните инвестиции во областа кои што треба да очекуваме својот резултат или ефект да го дадат во наредните години, а се поврзани со експлоатација на металични минерални суровини. Така, во догледно време треба да очекуваме да започне со работа еден нов рудник за бакар и злато и ловица во Босилево. Ова е многу сериозна инвестиција од околу 500 милиони евра и директно ќе вработува околу 500 вработени. Овој рудник ќе е најголем во регионот и ќе започне со експлоатација на злато, бакар и сребро до крајот на 2018 година. Многу значајна инвестиција за целиот регион. Рудникот за бакар Казандол во Валандово издадена им ја дозвола за експлоатација и веќе се вршат рударски работи на терен. Се очекува да работи минимум наредни 15 години. Околу 32 милиони евра е вкупното инвестициско вложување. Ангажирани ќе бидат близу 300 вработени, кои директно во рудникот, а кои индиректно во придружни дејности. Рудник за бакар и злато Кадијица Пехчево. Исто така се работи на подготвителни работи, раскривка на потребите за отварање на рудникот и во наредни 3-4 години се очекува да започне со работа. Рудник за бакар и злато Боров дол Конче. Исто така во 2017 со подготвителни работи, прекривка на рудникот и со овој рудник последен, во кој што се планирани инвестициски вложувања од околу 87 милиони евра, рудникот Буџим ќе продолжи со работа за најмалку уште 10 години. Значи, сите овие, ова е нели само дел, како да речеме, рудници кои што во догледно време со сигурност ќе бидат отворени, бидејќи се во понапредна фаза, секако има и во различни фази на детални геолошки истражувања, уште многу концесионери кои што работат на утврдување на резерви на различни нели минерали. Значајно е дека нели се работи и во ова област се очекува во иднина да има сериозни инвестициски вложувања и нови работни места. Така. Јас тука морам да ви се заблагодарам за вашите одговори, како и за издвоеното време и за тоа што дојдовте токму тука во студиото на регионалната УДВА телевизија да зборуваме на овие теми. Уште еднаш да ви се заблагодарам за поканата и се надевам и на друга прилика и можност да продискутираме на теми кои што ќе бидат актуелни и интересни за гледачите. Уште еднаш вам благодарам. Почитувани, тоа беше се што ви подготвивме за ова најново издание на наша тема. Разговаравме со Анета Димовска, државен секретар во Министерството за економија. Довидување.